Зошто интелигентните жени остануваат заробени во токсични врски? Не звучи логично што толку многу жени се заљубуваат во погрешни, па дури и опасни мажи и завршуваат во токсични врски. Често пати мора да се запрашувате како е можно паметна и интелигентна жена да остане во врска со токсичен маж. А вакви сценарија се можни и се случуваат насекаде околу нас. Но пред да почнеме да бараме причини, треба да ја погледнеме психолошката позадина на целата оваа ситуација. Дури и кога жената знае подобро и сака да има здрав однос со својата партнер, постојат психолошки и длабоки емоционални причини зошто некои жени остануваат во лоши врски. Еве 4 психолошки причини зошто жените ги привлекуваат токсични мажи и зошто остануваат во нездрави врски. Првата причина е нерешен проблем со таткото. Дали знаевте дека жените кои имале нормален однос со својата татко подоцна растат во поздрави, посреќни и посилни жени? За жал, за многу жени здрави односи со татковците не постојат. Кога татковците не се присутни, кога ќе пораснат женските деца, тие подоцна избираат мажи кои се слични на нивните татковци, за да се обидат да ги поправат и да ги залечат раните што нивните татковци им ги направиле. За жал, ретко се случува лошите момци да се променат, па овој вид на врска завршува како токсична врска. Под 2, лошите момци се предизвик. Лошите момчиња се предизвик за жените. Ги гледаат како луѓе на кои им е потребна само љубов. А ако жената пораснала во несредени околности, тогаш ова е дополнителен предизвик за неа. Под 3, жени со ниска самодоверба. Лесно е да станете нечија жртва и да влезете во тој токсичен циклус ако не се цените себе си колку што треба. Токсичните мажи се плашат од жени со висока самодоверба, бидејќи знаат дека имаат навистина високи стандарди кога се во прашање мажите и затоа ги привлекуваат несигурни жени. И под 4, се плашат да бидат сами. Многу жени живеат во страв да не бидат сами, да немаат со кого да го прошират семејството и да станат мајки. Затоа се случуваат врски со лошите момци. Затоа што е подобро да имаш партнер, отколку да немаш. Сепак, жените доцна сваќаат дека да се биде во врска со токсичен маж е полошо отколку да се биде сама. Имаат партнер, имаат личност со која се, можеби имаат деца, но во реалноста нивниот живот е сосема поинаков.